Dinas Cervenkës, shtypë vësër apo të kësë regional njët, Centar zë transfuziona, medicina i upshtina, shtypë realizira krëvodaritelska akcija, koja së odbiva o prostorijete në upshtinëta. Krëvodaritelskat akcija започна от 9 часот и ке траја до 15 часот. Бројот на крводарители е многу значаен, па зато Обштинската организација на Црвениот Крст упатува голема благодарност до сите крводарители кои својата хуманост ја истекнуваат на дело со донирање на скапоцената течност која спасува живот. Во соработка со Регионалниот центар за трансфузиона медицина Штип и Обштина Штип, денес се реализира крводарителска акција во просториите на Обштина Штип од 9 до 15 часот. Сакам да упатам голема благодарност до сите крводарители кои што се вклучија во оваа крводарителска акција денес, затоа што имаме досега голем број на крводарители кои што ја даруваат течноста која што спасува животи. До предплодневните часови бројот на крвни единици изнесувал 30. Задоволителен број, бидејќи температурите се многу високи и повеќето граѓани користат годишен одмор. Сега има околу 30 крводарувања на оваа крводарителска акција, меѓутоа со оглед на тоа што има уште некој час до завршетокот на крводарителската акција, очекуваме дека овој број ќе биде уште поголем. Додаваат дека бројот на крводарители се зголемува во попладнивните часови, со што до крајот на крводарителската акција, односно до 15 часот, очекуваат зголемување на бројот на крвни единици.